целото езеро. Господине Жбогар, европското законодателство не познава легализация на виноградите. Едва законите се стигне, легализация е легализация. И там нема легализация на виноградите. И ви посакал да поставя друго прошло. Що би се случило да речем на вашето служение, да го гледа носите на листа на политическа партия, последва виноградба на Пуско Тезеро, малко по-големо, и дали такви би можел да участва да речем от вашето служение да бъде голем прос. Well, this is so much a hypothetical question. Yes. I think it's a pity that in the past, what it is, I don't know how many years, this issue was not addressed in Ohrid. As I understand, already in 2009, there was supposed to be a plan how to deal with this issue. So I think a lot of time has been lost, but at least now we have a movement to introduce or reintroduce the rule of law on the lake of Ohrid, and this has all our support. Навистина тоа е многу жално што се има случувано во минатото. Мислам дека жално е тоа што веќе неколку години сето тоа значи се има толерирано. Сега јас не знам, веќе во 2009 година дури и тогаш имаше план како да се справуваат властите со оваа прашање. Мислам дека навистина е жално што многу време се има изгубено на оваа прашање. Меѓутоа, тоа што е важно е дека сега имаме едно придвижување напред, и тоа што е важно е дека треба да се испочитува, како што веќе кажав, владењето на правото за Охридското езеро, и тоа што е важно е дека ние како Европска унија го поддржуваме тоа. Дали политичар кој претендира да биде еден носител на власт, во ваша Словенија би можел да има виноградни и да партицира по сутра. Оставен одговор барам реален, не дипломатски. Yes, there are election campaign and I don't want to influence the election campaign. But what I want to say is, Mayor said at the beginning, he appealed to citizens for support what he's doing. And that's my appeal as well, that if he succeeds now in establishing the rule of law, getting rid of illegal buildings, if that sits in, I think then you will not be afraid in the future for, then the things will change, the mentality will change, and there will be no more illegal buildings on the shore. But the ones that are now here, I think they have to be dealt according to the law. Сега во тек изборна кампања, не би сакал на никаков начин да извршам влијание врз изборната кампања во вашата земја. Меѓутоа, како што самиот градоначалник на Ухрид кажа на самиот почеток, он апелираше до граѓаните на општина Ухрид да му ја дадат нивната подршка, се со цел да може да се справи со нелегалните градби на брегот на Охридското езеро. Мојот апел би бил истиот со оној на градоначалникот на Охрид, мора значи да ги отстраниме нелегалните градби на брегот на Охридското езеро. Се со цел да не го имаме истиот страф дека ќе има повторување на истите работи и во иднина. Мислам дека тоа што треба да се случи е овие работи да се сменат, самиот менталитет да се смени, се со цел да избегнеме и во иднина да се случуваат или да се изградат вакви нелегални градби на брегот на Охридското езеро. И откако ова е прашање кое што еднаш за секогаш ќе мора да се справиме, и се разбира дека сето тоа ќе мора да биде во согласност со самиот закон.